Работата навистина носи резултати и тоа денеска можеме да го видиме. Повеќе од задоволство ми причинува фактот дека после 11 години, веќе во еден кус временски период од помалку од 2 години, ја имам честа да се обратам на веќе третата група на подофицери кои ги произведуваме во нашата армија. На почетокот на мандатот бев предупредена дека ова е клучниот проблем кој армијата никако не може да го реши. Во период од 11 години отсуствуваше курс за подофицери и поради тоа недостигот на подофицерски кадар во армијата изнесуваше 500 празни места. И тоа беше тема за која што многу дискутиравме и со генералштабот и внатре во Министерството. И денеска со гордост можеме да кажеме дека тој проблем чекор по чекор го решававме. На почетокот на оваа година и покрај сите предизвици, предизвикани од пандемијата, во два наврати произведовме 120 подофицери. Предизвиците не застанаа, дури ни после тоа, но не застанавме, ни ние. И оваа година продолживме со оваа група за денеска да имаме вкупно 190 нови подофицери. И денеска сакам во името на сите нас кои што учествувавме и се мачевме во овој процес да ви посакам добро враќање назад во армиските структури. Поминавте 3-месечна обука која првенствено ве научи да бидете лидери. И вие сте доказ дека работата носи резултати. Како што спомена прворангираниот, најдобриот помеѓу вас, може би на почетокот воопшто не се ни познававте, но очекувам, се надевам и посакувам да бидете дел од еден голем тим кој ќе биде рбетот на оваа армија. Денеска се враќате во својата куќа, но сега веќе имате сосема поинаква функција. Не сте само оние кои што извршувате наредби, туку ќе треба да формирате тимови, да ги градите, да ги јакнете, да ги охрабрувате и да ги правите подобри војници. Од денеска ваша е одговорноста, професионалните војници, дел од нив и ваши довчерашни колеги и пријатели, да бидат мотивирани и фокусирани да ги вршат задачите. Ние сме мала нација, која во овие 30 години независност се соочи навистина со големи предизвици, но од време на време и со големи разочарувања. И дури сите ние, па и јас ќе признаам, во одредени моменти влегувавме во атмосфера или во расположение, во вртлок кој завршува со мислата дека сме мала земја и може би толку и само можеме. Не можеме повеќе, не треба да бидеме поамбициозни, не можеме да очекуваме повисоки резултати. И многу често за да излезете од тој вртлок на ниски очекувања, па понекогаш и песимизам, многу корисно е да имате еден поглед од надвор. Поглед од страна на оние кои што не се дел од нашето миле и може би не требале да минуваат ни сите премрежија. Последен пат кога тоа ни се случи, беше на почетокот на оваа недела, во моменти во кои навистина бевме горди од постигнатото. Овој вторник, во посета на Република Северна Македонија, дојде командантот на Командата за трансформации, една од двете стратешки команди на НАТО, генералот Филип Лавинј. Низ разговорите успат спомна еден факт кој може би на крајот го каже и најдиректно. По повод подпишувањето на заедничката декларација за целосна воена интеграција во НАТО, навистина за сите нас беше мелем во ушите да чуеме дека Северна Македонија го заврши процесот на целосна воена интеграција во НАТО во рекордно краток период, најбрз период кој досега се случил во НАТО Алијансата. Во прв момент сите бевме понесени од зборовите, во вториот момент решивме дури и да провериме. Меѓутоа, јасно беше дека првите луѓе на НАТО не ги кажуваат овие зборови ниту лесно, ниту незаслужено. И дел од нашите соседи од регионот, нема да ми се налутат, ама направивме една мало истрага и видовме дека неговите зборови биле навистина
заслужени од наша страна. Можевме да погледаме дека на Црнагора и требале 26 месеци да, за да го заврши процесот, на Хрватска 43 месеци, на Албанија 55 месеци од моментот на членство во Алијансата. Целиот тој период, целиот тој процес, ние, како 30-та членка на НАТО, успеавме да го завршиме на вистина во рекорден период од 19 месеци по членството. И сакам да искористам приликата кога се обраќам на сите вас, да честитам на целата армија, на целото Министерство за одбрана, што на вистина ни ја даде шансата да се гордееме дека во тежок период и во тежок процес ќе останеме запишани како најдобри и најбрзи. Тоа не е нешто што се случува често и кога ќе се случи, на вистина треба да знаеме да го препознаеме и треба да знаеме да го цениме. Ние нема да бидеме најголемите во НАТО, ниту воено најсилните. Но заедно со вас, со професионалните војници кои ќе ги водите, заедно со целата армиска и одбранбена структура, може да бидеме побрзи, да бидеме поамбициозни, да бидеме порешителни и да стигнуваме до посакуваниот резултат дури и пред останатите. Тоа го гледаме и низ досегашната работа, меѓутоа најважно е дека процесот не смее да заврши сега. Како што вашата задача не заврши, туку допрва најважното почнува, така е истото и во армијата, исто и во Министерството за одбрана. Нашата блиска иднина, убедена сум дека ќе покаже дека сме и поамбициозни. Вие и вашите колеги од идната година ќе започнете да ги добивате и новите оклопни транспортери. Артилериците ќе добијат ново артилериско вооружување. Припадниците на противвоздушната одбрана ново ПВО оружје. За нашите летачи од воздухопловниот Винг од 24-та година натака ќе започнеме новата набавка на хеликоптери за армиското воздухопловство. И сето ова е возможно само заради тоа што во изминативе години, секоја година, успевавме да обезбедиме стабилно и засилено одбранбено финансирање. Одбранбениот буџет од 2017 до оваа година, вклучително и 22 година, секоја година бележеше покачување. И тоа е покачувањето кое што влезе и во вашите повисоки примања, и во вашата подобра опрема, и во личното вооружување, и во заштитните елементи, и во се тоа што ја прави армијата да биде институција со која што се гордееме. Не е понекогаш лесно да се бараат повеќе пари за ресорот кој го раководите. Меѓутоа, вие ми помогнавте за да можам како министер, како министерка за одбрана, да помогнам на целата армија. Во оваа пандемија која што се уште ја живееме, бевте и сте на влезовите на болниците, на влезовите на сите вакцинални пунктови, бевте одговорни за безбедноста на државните институции, помагавте со дезинфекција во болници, јавни установи, државни органи. Вие бевте први летово кога се соочивме со огнени стихии низ целата земја, невидени досега. Бевте на 13 локации низ цела држава и останавте се дури не се изгасна и последниот оган. Се дури не изгасна и последниот чад. Бевте уморни, но и упорни. Кризата траеше долго, но во ниту еден момент армиската мотивација не застана. Така се сака татковината и така се брани безбедноста на граѓаните и на Северна Македонија. Така се покажува дека можеме да бидеме и брзи и решителни, и посветени, и храбри, и амбициозни, и со резултати. Бидете горди на својата армија и својата држава, како што и тие се горди на вас. Вашиот успех е наш заеднички успех. Ви честитам што успешно го завршивте процесот на ваша трансформација во лидери. Не заборавајте кои биле желбите и предизвиците со кои што сте се соочувале како војници и искористете ги да бидете подобри лидери и подофицери. Вие и армијата сте навистина доказ дека работата носи резултати. Ви честитам.